Значи, најпрво да ги поздравам сите учесници во книгата. А со три мои афоризми. Љубовта со пари не се купува, но ова е време на безготовинско плаќање. Денес љубовта е чудо. Цело чудо за три дена. Љубам значи постојам. Познавам многу луѓе кои не постојат. Значи, во книгата, нели, јас сум авторот, учесници или дел од книгата се и авторот на корица Миле Питиќов и уредникот Ристо Прентовски, значи, во издание на Ирис од Струга е книгата, и благодарност до нив, секако дека издавачот од оправдани причини не е овде. И дел од книгата, нели, лектор е професорката Елизабета Мандиловска, која толку убаво се произнесе за книгата. Сега, пред да почнете да ми поставувате прашања, уште една благодарност, значи, до Софи и до сите вас, како публика. Софи, заради убавата приказна, која подоцна ќе ви ја кажам, а вие, затоа што дојдовте и ме удостоите со, нели, со вашето присуство. За вас имам три поговорки кои ми се допаднаа многу за љубовта. Нели, вие сте народот, поговорките се народни творби. Една романска вели: „Љубовта ги разбира сите јазици.“ Една индиска вели: „Во љубовта питачот и кралот се еднакви.“ Една француска: „Обидете се да најдете причина за љубовта и ќе го изгубите вашиот ум.“ Тоа е за вас. Сега да не должам многу да се повторувам. Значи, повелете со прашање.